Изминатиот викенд на Пониква се одржа дводневна зимска планинарска школа во организација на Планинарскиот спортски клуб Осогово, а во соработка со Федерацијата за планинарство на Македонија и неколку планинарски клубови од државата. Обуката и показните вежби се одржаа на ски патеката број 3, близу манастирот Свети Васили, со учество на поголем број љубители на планинарењето. Ние секоја година, повеќе пати во текот на годината, за инструкторите правиме повеќе обуки, затоа што треба да бидеме на одредено ниво на знаење и тоа да им го кажеме на учесниците на нашите обуки за водичи. Ние дојдовме вчера на ова прекрасно место, Пониква, облеано со сонце и со многу љубезни луѓе. Вчера вежбавме одредени зимски техники на терените на ски центарот Пониква, а денеска наше доброволно волонтерско учество е да го пренесеме тоа знаење на планинарите од Кочани и околината. Денеска сме распоредени во повеќе групи и го споделуваме нашето знаење во врска со движење на планина, а тоа е со помош на дрезги, движење на планина со дерези, цепини. Нашите пријатели од Кочани, Тошо Антов, кој што е планинарски водич, регистриран планинарски водич, ќе ни помогне околу засолништата. А Александар Стојановски ќе ни помогне околу пребарувањето на повредени од лавини. Претставници на Планинарската федерација на Македонија потенцира дека целта на обуката е обновување и стекнување знаења за безбедни зимски искачувања на планина. Пониква е исклучително убав дел од Осоговските планини и тука е вистинско задоволство да се работи на планинарските вештини. Едно од ретките убави места во Македонија е Пониква, кое што е навистина многу блиску до Кочани и ние сме изненадени пријатно колку е добра прво инфраструктурата да се доспее до Пониква, а потоа и сместувањето, меѓутоа и терените. Тоа се и голини и пошумени терени кои што се навистина погодни за планинарење и за рекреација, и тоа треба да го користат не само Кочанчани, него и други луѓе од Македонија. Штета е што и во Кочани и во државата не се посветува поголемо внимание на планинарењето, кое е исклучително корисен спорт. Самата обука привлече и други посетители на Пониква поради атрактивноста на планинарските вештини, опрема и презентирањето на реакции во различни непредвидливи ситуации.